Проблематично ќе му биде на Христијан Мицкоски сега кога ќе се врати да ја објасни тезата која што се обидуваат пиарџиите од штабот на ВМРО-ДПМНЕ сега да ја заменат, нели, сега они пробуваат да заменат теза, ама Мицкоски не беше на инаугурација, ама таму беше да донесе инвеститори од Америка. Ако Америка е фрст, тогаш сите други се втори. Тоа значи дека во контекст на оваа политика на Трамп, тоа ќе значи дека, и тоа им го најави, секоја компанија американска која што ќе инвестира во било какви капацитети надвор од Америка, ќе плаќа дополнителни тарифи и такси на американската држава. Тоа значи дека ако утре Крис Павловски сака да инвестира во Македонија, ќе треба да плаќа 25% такси од неговиот обрт на американската држава. Како тоа на Крис Павловски му се исплати да дојде тука и да инвестира во Македонија? Крис Павловски бил носител на идејата Америка Фрст и прв ќе биде што ќе ја прекрши и ќе инвестира во Македонија. Или не знам кој друг таму беше, не е битно кој. Битно како било која американска фирма ќе дојде овдека да инвестира, кога на нив им е 25% поскапо да дојдат да инвестираат овдека него да си инвестираат во Америка. Ние од сега можеме да претпоставиме дека од сега па за наредните 4 години ниеден американски инвеститор нема да дојде овдека заради тоа што нема да им одговара.